Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, благодарение на укажаната чест да бидеме главни гости на годишниот прием на Стопанската комора на Сојузна Република Германија за Источна Европа, денеска имавме прилика да се сретнеме и да разговараме за соработка со представници на 30 на германски компании. Интересот е огромен и тој се должи на неколку значајни фактори. Како прво, Сојузна Република Германија е стратешки економски партнер на Република Северна Македонија. Во земјата успешно функционираат околу 200 компании со германски капитал, кои што вработуваат близу 20.000 граѓани. Имаме нов рекорд во трговската размена, што изнесува над 4,3 милиарди долари минатата година, со реални изгледи трговската размена да продолжи да расте. Од тоа извозот е поголем од 3,2 милиарди долари од нашата земја, што оди према Германија, а некаде над 1 милиарда е увозот на германски производи кои што влегуваат во Северна Македонија. Најдобрите препораки за инвестирање во нашата земја доаѓаат од компаниите што веќе работат во Северна Македонија. Дури 78% од германските инвеститори кои работат во нашата земја покажуваат подготвеност повторно да инвестираат. 48% од компаниите ќе го зголемат својот промет во 2019 година. 41% од германските компании очекуваат зголемување на извозот, додека 37% од анкетираните компании имаат во план зголемување на бројот на вработените. Тоа се бројки и показатели кои доволно атрактивно им зборуваат на германските компании да се охрабрат и да покажат интерес. Од наша страна им пренесовме дека владата на Северна Македонија и натаму останува на нашата определба за раст на поддршката на домашните и странските инвестиции со буџет повисок за 37% во однос на ребалансот од 2018 година. Тоа се 37% повеќе пари за зголемување на конкурентноста на приватниот сектор, преку мерките за нови инвестициони вложувања, мерките за поддршка на извозот и освојување на нови пазари, за поддршка и создавање на нови работни места и за ново вработување, за поддршка на малите и средните предпријатија, за странските инвестиции во технолошко-индустријските развојни зони и секако за субвенции за иновативна дејност, технолошки развој и истражување. Ги објаснивме поединечно и во детали предностите на планот за економски раст и за поддршка на инвестициите. Мешовитиот економско-управувачки комитет меѓу владите на Северна Македонија и СР Германија е фокусиран на 3 главни области кои се од интерес на компаниите: зголемување на соработката во индустријското производство, изградба на инфраструктурата и пренесување на позитивните германски практики во однос на практичното дуално образование. Убеден сум дека поттикнавме интерес и очекувам наскоро од овие првични средби да ги видиме и првите резултати. Благодарам. Дводневната средба која што имавме со германските компании во рамките на средбата и настанот кој што го организираше Германската стопанска комора резултираше практично со две цели. Првата цел беше да ги запознаеме германските компании со можностите за инвестиции во нашата држава и мислам дека тука направивме значителен успех заради тоа што имавме прилика истото да го презентираме пред повеќе од 150 компании. Но исто така зборувавме и за можностите на македонските компании да извезуваат своји производи во Германија и да соработуваат со германските фирми, зашто исто така ценам дека предизвикавме сериозен интерес. Се надевам дека фоллоапот од оваа наша средба и овој наш престој тука во Германија ќе биде сериозен и дека во редот на веќе постојните германски компании кои што работат и функционираат, соработуваат со нашата држава, ќе имаме нови. Мислам дека таквите резултати ќе ги видиме многу скоро и само ќе придонесат кон зголемување на соработката економска помеѓу нашата држава и Германија, која што и сега е практично најголема и изнесува веќе рекордни над 4,3 милиарди долари. Таа ќе се зголемува само имајќи ги во предвид позитивните информации кои што доаѓаат и како политичка стабилност во нашиот регион и во нашата земја пред се, а и како економски можности кои што се потрудивме како влада да ги овозможиме и максимализираме.